Имаше доста учесници кои што сами се отворија своји бизнеси, кои што не само работија на еден начин, добија можност за ослободување од 3 до 5 години, дел со нашите проекти, дел самостојно. Но битната работа е тоа што има мотивација кај компаниите, имаат потреба за зголемување на бројот на вработени, бидејќи самата економска ситуација во која што се развиваат дополнителни бизнеси, се развива бизнесот, има потреба од нови услуги, нови производи, зголемување на капацитети, е доволен мотив да се каже дека самиот проект биде пак некаде насочен во оваа таргет група.